Јас сме повторно во студиото на Македонија денес, како што кажав, водиме на една навистина интересна изложба, за која што ќе дознаеме секако многу повеќе детали во продолжение во рамки на нашиот разговор. Станува збор за изложбата Celebrity Life Емоции за еден град на дизајнерот Горан Костовски, кој што секако ни за години наназад успешно работи и изложува. Своето прво дело го изложил во 1998 година, од тогаш до денес учествувал на низа самостојни изложби, не само во Македонија, и не само секако изложби, туку и групни презентации и видео перформанси. Како што кажав, не само во Скопје и во Македонија, неговите дела се изложени, односно биле во Париз, Амстердам, Берлин и Целје. Од таму, од 1998 година, тоа се навистина пред 20 години ми се чини, доколку добро знам математика, верувам дека низ овие години многу нешта се создадени токму од него, многу изложби поставени. А она што на 18-ти ќе биде поставено во галеријата Акантус во Дебар Мало, верувам дека ќе ги собере Скопјани и сите љубители на она што значи емоции за еден град. За какви емоции станува збор? Што е она што ќе биде прикажано во рамки на оваа изложба? Дознаваме токму од него Горан Костовски, кој што ова утро е заедно со мене во Македонија. Денес, добро утро и добре дојде. Добро утро, благодарам на поканата. И секако за интересот и благодарам исто за убавата најава. Јас ти благодарам што си заедно со нас и што со тебе ќе разговараме за емоциите за еден град. Станува збор за нашиот град, кој што е... Апсолутно, мислам, Скопје е меката за сите мои сетила инспирации, без разлика каде и да изложувам. Најверојатно овој град е нешто што цело време ме движи и ме мотивира за да работам поише, без разлика колку и да има разни перипетија, колку и да некојаш депресивно и мачно, живејќи овдека, али секојаш јас се трудам да најдам некој начин како да го представам на друга насока. Буди навистина многу емоции и Скопје, и негативни, кои што потоа се заменуваат со оние позитивните, и црни мисли кога ќе размислиме за нашиот град, но и многу убави работи кои што многумина од нас не ни дозволува да го направиме чекорот и да го напуштиме овој град. Апсолутно, али видете, ние сме производ на некоја целина што нешто се случува. Например, ја секојаш си ги влечам инспирациите у некое време кај што сум бил клинец, каде што некое време било многу поинспиративно затворење и све останато, али па не викам дека и мизеријата не е повод за да се твори и да биде па и повод за нешто многу повеќе. Па најголемите дела всушност се испаднале од мизеријата и од лошите услови. Историјата покажува тоа. Инаку се работи највеќе за Celebrate Life, концепт кој што го започнав да го цртам пред точно 8 години, веројатно во најтешките мигови во нашето општество. У принцип, они се као детски илустрации, со тоа што психолошки ги враќам луѓето малце во некоја друга фаза од својот живот, каде што веројатно цртаните филмови, стриповите и све останато ги правеле малце пострекни кога ги доживувале на некој поинаков начин. У принцип, Celebrate Life е платформа која што изработува разни дизајнерски предмети, од облека до графики, до сега имам нацртано над 800 илустрации, сигурно. Секогаш се зборува за некои социјални промени, за социјални действија, за родовите баланси, за родовата нееднаквост, за дискриминации, за убави позитивни промени. Мислам, стварно има и позитивни промени кај нас. Можам да издвојам во зењето велосипед. Една може би од најуспешната акција која што еве се продолжува низ годиниви и навистина секојдневно гледаме многу убави велосипеди. Значи, ја гледам уствари темната страна, она баш што не е пријатно секогаш да се зборува, да ја представам на малце некаков полубав начин. Да. Конкретно емоции за еден град е цртана последните од 2014 до 2017 со сите тие перипетии што се случија на нашиот град, како ние изгубивме природата, како навистина изгубивме некои убави локации и тотално некојаш ки... може би никогаш нема да се вратат, али реално го коментирам сето тоа дејство, па секако и загадувањето на воздухот, кое што навистина е огромен проблем за сите нас, сакале ние да го прифатиме или не, али навистина е сето тој проблем. Иначе платформата да сега е само одржлива, да сега 8 години се само финансира, годинава за прв пат отвореното општество Отвореното општество Македонија ја подржа и благодарение на нив уствари овој концепт од 4 години излага комплетно во јавноста. Да, ја у принцип сакав да го изложам негде како странство, затоа што е убав репрезент за во градот. Значи не е
принцип луѓето мислат дека ако кажуваш нешто директно дека си уептен, критички настроен, апсолутно не. Ние треба да сме спремни за да ги прифатиме работите, за да секако се промениме на подобро. Да, во секој случај ќе биде поставена овде оваа изложба, но значи ли дека можеби понатаму ќе го развиеш својот сон да токму овие илустрации кои што се направени, видат своје бидат видени надвор од границите на Македонија. Видете, денеска навистина не постојат правила. Јас благодарение на интернет и на тоа што работам, сум излегал во многу други места. Така да ќе видиме. Мислам, апсолутно, секоја идеја е убава, но мокна дека не се реализира, нели? Али, како идеја, мислам дека ќе продолжам да го работам овој концепт, но самата изложба и самите посетители ќе имаат прилика да се вклучат во, да создадеме едно дело заедно. Значи, в принцип, ќе ги прашаме луѓето што им недостига во нашиот град, па потоа ќе го развиеме како некој истражување, што мене ќе ми помогне за понатаму да цртам. Да, освен цртежите и илустрациите, како што кажа, тука се и парчињата гардероба, кои што сакаат скупени да ги носат, без оглед на тоа што може би на нив се наоѓаат некои од помрачните страни на нашиот град. Самиот ти на себе носиш дуксер на кој што е прикажан Скопје како првенец во Европа во однос на загадувањето и сепак на едно од повисоките места во светски рамки. Нешто што не е за фалење, но ете, во секој случај мораме да бидеме свесни за она што го имаме како проблем во нашиот град. Да, видете, секоја промена започнува од самите нас и ништо не може да се промени ако ние не сакаме. Значи, се дека ние едноставно не сакаме да одиме пешки, не сакаме да возиме велосипеди, не сакаме да делиме транспорт, не сакаме да направиме нешто за да се промени, не можеме ни да очекуваме дека нешто ќе се смени. Значи, да, новата серија, која што е дел од емоции за еден град, го третира тој проблем, го кажува тоа, меѓутоа со цел за да луѓето малце се освестат и да разберат дека мораме да се менуваме затоа што тука живееме. Апсолутно. Колку луѓето сакаа да ги погледнат овие илустрации и овие твои дела кои што се создадени, секако да се соочат со сето оно што стои позади нив како приказна на еден навистина убав и креативен начин од твоја страна прикажано. Видете, реалноста никој не сака да ја добива у форма која што е представена, нели? Полесно е луѓето да ја прифатат на некој друг начин, али уметноста е таа што го пренесува тоа. Значи, овие се приказни создадени буквално од улици, затоа што ја 90% од денот сум на улица, разговарам со секаков тип на луѓе, буквално се инспирирам од сето тоа, некоја модерна антропологија. Има супер реакции. Мислам, има и многу негативни коментари, али 90%, ајде, не 90%, али 50% се фини работите, затоа што некако мислам дека и луѓето се веќе многу посвесни за се она што се случува околу нас. Мислам, тоа не е... Не можам да зборам од перспектива на некој свој микросвет или се останато, али мислам дека луѓето навистина сакаат веќе да се менуваат. Барем мојот став е таков. Значи, во секој случај, оваа изложба е за позитивни промени и кај Скопјани и во самиот наш град. Ке биде отворена изложбата на 18 јануари во Аквантус изложбениот центар во Дебармало. Така, да. Значи, да, апсолутно. Мислам, генерално, Celebrate Life се труди да им понуди некаква друга емоција на луѓето, за да оди малце се сосетат подобро и своеостанато, затоа што ја тоа што ќе го нацртам, ќе го пренесам, да, јас сум се инспирирал од се околу нас, али сакам луѓето малце да добијат и некаква надеж дека навистина постои можност дека ќе биде подобро некогаш и дека ние сме, ако сами почнеме да работиме на тоа, апсолутно, мислам, најлесно е да се затвориме, да се изолираме, да веруваме дека е све мрачно и све останато, али мораме да почнеме да се променуваме. Значи, не се работи тука ниту за пари, ниту за било што. Навистина, треба почнеме со себе да работиме прво, па потоа да се развиеме. Инаку да, изложбата ќе биде отворена во Дебармало, ќе има отварање и затварање. Диџеи ќе пуштаат исто музика, значи некоја посовремена музика ќе се пушта, како што не се пушта најчесто во градот. Затварањето ќе биде на 26-ти, ќе има и туран из изложбата. Јас ќе зборувам исто што значуваат делата, така да ќе поканувам колку сите. Колку дела ќе бидат прикажани во оваа изложба? Отприлика се скоро 30 дела, меѓутоа изложбата е како во една целина. Како приказна? Како приказна е целата. Скопје 2014-та, па на... Па, да, Скопје 2014-та е малце болна тема која што не сакаме многу да ја зборуваме, нели? Али јас се трудам да избегнам таа тема. Мислам, да, постои, али јас се трудам да ги прикажам оние негативните искуства на некој поинаков начин. Да,
А колку ова утро се инспирираше од неисчистените улици низ главниот град? Искрено да кажам, дека живеам во Карпуш и наваму кога доаѓав, па не имаше никаква гужва ни собракеот и беа исчистени улиците, што не знам шо, за другите мала, меѓутоа главните улици беа чисти, што е окей. Али, например, нека куча шетам многу често у денот и мене па и ми се допага кога има снег. Кога има снег и тоа ми е фино, али да, не сум возач. Така да не сум го осетил тој момент на луѓето како се затрупани у снег и како не може да се ги завршат своите дневни обврски. Да, во секој случај наоѓаш инспирација и во Скопје и во секојдневието, во живењето во ова наше убаво место за живење кое што секако ги враќа многу скопјани кои што и се имаат и оцелено од нашиот главен град. Верувам дека и луѓето кои што живеат надвора потекнуваат од Скопје ќе сакаат да дознаат нешто повеќе за ова изложба. Тука се достапени на социјалните мрежи каде што редовно секако си во комуникација со сите оние кои што ја следат твојата работа, па колку овие дела сакаат можеби скопјани да ги имаат во својот дом, во својот простор работен, дали се на продажба делата кои што ќе бидат на изложбата? Видете, уметноста е малце неблагодарна работа, затоа што најчесто е привилегија на малкумина што може да се дозволат. Луѓето денеска преживуваат и немаат баш услови да се купуваат уметност, али јас сум многу благодарен, можеби сум малце привилегиран што околу мене имам навистина добри пријатели и пријатели кои што секогаш ја поддржувале мојата уметност. Да, апсолутно има ups and downs, али има луѓе што навистина ја ценат мојата уметност. Јас сепак сум долги години присутен и моите дела се навистина на убави места и кај фини луѓе изложени и мојата облека ја носат навистина супер луѓе и не можам да се пожалам од тој аспект. Да, би било супер кога би можеле да се развиваме многу повеќе, али ајде да не се жалиме. Мислам, тоа е тоа. Како сум го прифатил да го работам ова, јас ќе го продолжам да го работам. Мислам, доколку нема љубов уметноста, не може да се работи. Апсолутно, дека... ама и видете, не постои совршено време за една уметност. Значи, не постои совршени пари за се создаде една уметност. Доколку ние не го почувствуваме сето тоа што го твориме, џабе е све, навистина. А во поглед на Скопје, мислам, Скопје навистина е мултикултурен град, кој што има буквално разни приказни, разни луѓе, разни состојби, различни ери, различни култури, различни субкултури. И мене ми недостига можеби поголема диверзити, различност, да. Може треба да се увезаме странци од различни земја за да бидеме баш онака европски град, за да се измешаме со сите тие култури. А инаку градот си оди во некоја нова насока, има нови генерации кои што ги предвижуваат работите. Што е не... сосема нормално? Ма не, супер е и не можеме да кажеме ле, новите генерации се тапа или не знам што. Не, едноставно тоа е нивното време, ние може би што сме малце повозрастни, ќе се приклучиме на тоа или ќе се останеме на нашиот тоа. Али да, генерално... Секоја генерација остава свој белек, а тоа уметноста најдобро го забележува. Апсолутно. Мислам, видете, ја имам портфолио веројатно каде што можам да работам било каде во светот, али јас сум одлучил да живеам тука и тоа е навистина може би некоја предност. Има нешто што не тера да сме тука. Без разлика колку и да сум ја критичен понекогаш, а може би и негативен, али тоа е процесот на една личност, љубов, омраза, нормално е дека треба да постои. Па дури ако сме цело време некритични во таму каде што живееме, значи све е совршено, а тоа некако е малце нелогично. Нереално, да. Така да, што е тоа што не треба да се менуваме исто? За самиот крај, како би те запрашала и во однос на техниката со која што сакаш да работиш во текот на сиво овие години и последната изложба која што ќе биде изложена во Аквантус. Значи, јас буквално сум работел од улична уметност до графити, до цртање платна, до цртање графики, штампање графики и све останато. Меѓутоа, последниве 15 години најмногу сум позициониран на графичкиот дизајн, а последниве па и 9 години најчесто на илустрацијата. Значи, најчесто делата мои се нацртани. Јас седам буквално у парк, скицирам или било каде по кафичи, скицирам, па после тоа го цртам и све останато. Некако се впуштив у мисија да све околу мене да е тоа што ќе ме инспирира за да го творам. И илустрацијата е најчест медиум. Многу често се изразувам во видео форма,
каде што настапувам со своите видеа на забави или пак на галериски простори со видеоартови, али илустрацијата е некако највише што ми се допага. Да, би сакал да цртам големи платна, али големо платно да црташ ти треба 3-4 месеци, а денеска и немаме баш толку многу време. Колку да се... луѓето сакаат на таков начин да го уредат може би својот работен простор со платна насликани, дали па, има такви компании кои што сакаат има свое посебно единствено кјош? Па ќе кажам, јас сум среќен што мојата уметност не е комерцијална на секаде. Најчесто и не ја разбираат, затоа што реално и ние сме и многу визуелно неписмени како, како луѓе, али се менуваат работите, нели? Јас искрено би сакала овде кај една илустрација во студиото, мислам дека допаѓа, би дошло. Оно и посебно делот позади што ви е со... со тој бептен би било добро некој делца да има на белото шкафче све останато. Присутна е уметноста, луѓето сакаа да ја поседуваат. Ја веќе и се отрпнав на оној момент, колку пари е, колку е скапо и све останато. Не, ако сакате да најдете начин, ќе си го дозволите тоа. Затоа што ја кога сакам да си купам нешто, штедам по 5-6 месеци и го добивам тоа. Така да, има интерес. Најчесто е тоа супер публика. Модерната уметност никогаш не е била ни разбрана во времето каде што е создадена. Треба да спојдат години за да луѓето го акумулираат. Али оно што е позитивен момент како движење во светски рамки, колку и да е тоа клише, значи да, не можеме ние да сме ултра срекни и со сила да се правиме срекни, али да, има некаков интерес за некоја нова форма каде што луѓето почнуваат и бараат мотивација околу себе. Така да, во моментов е популарна уметност, кај нас не е толку многу, али да се надеваме дека ќе биде кој што треба, затоа што има простор за сето тоа. Јас навистина ти благодарам, Горан, што ова утро беше дел од Македонија денес, да чуеме малку повеќе за твојата изложба и целиот овој проект Celebrity Live. Ги покануваме гледачите на 18-ти да дојдат на отворањето на оваа изложба и да патуваат заедно со тебе од периодот од 2014-та до 2017-та да ги видат сите оние позитивни и негативни страни кои што се прикажани. Верувам дека сите подеднакво, сите на различен начин ќе ја доживеат оваа приказна, а во тоа е всушност и убавината на уметноста, секој да ја види на свој начин со свои очи, секако да ја доживе целата таа приказна. Ви благодарам. Да, уметноста, како што реков, и уметниците се навистина у некоја друга позиција. Ние ја гледаме обштеството од една страна. Обичниот човек го гледа од друга страна. Ја најдобрите коментари ги добивам од луѓе кои што не се дел од уметноста. Например, многу често се консултирам кога нацртам нешто со обичниот граѓанин. Ке прашам, што мислите за ова? И поинако го разгледаат. Така да, апсолутно би сакал сите, ако може да дојдат да ја погледнат изложбата, затоа ја поставивме толку многу денови. Ви благодарам уште еднаш на поканата, па се гледаме низ изложба. Се гледаме во некоја следна прилика, верувам дека ќе има уште многу убави проекти и моменти кои што ќе сакаме заедно да ги споделиме со гледачите на Македонија. Денес е Телевизија 24. Ви благодарам.